Пред просториите на Фондот за здравство во поголемите градови во Републикава стојат лица кои им наплаќаат пари на осигурениците за да им пополнат формулари, иако за тоа е задолжено лице кое бесплатно им ја нуди таа услуга на граѓаните. Раководителот на подрачната единица на Фондот за здравство во Кочани, Лазар Настевски, вели дека такво неовластено земање пари од осигурениците во Кочани не е забележано, ниту пак некој се пожалил дека се наплаќа за таква услуга. Настевски додава дека на секој шалтер во Кочани има вработени лица кои таквата услуга ја даваат бесплатно, односно доколку на некој граѓанин му е потребна помош во врска со пополнување формулар или документ, тоа ќе го заврши без да му бара дополнителни средства за извршената работа. Настевски апелира, доколку некој од осигурениците забележи било какво неовластено земање пари, да го пријави во подрачната единица на фондот за да се преземат соодветни мерки. На шалтерите во Фондот за здравство, граѓаните бесплатно можат да ги добијат сите потребни информации во врска со услугите на Фондот за здравство. Лицата кои работат таму се обучени да им помогнат на осигурениците во пополнување на сите потребни формулари, доколку имаат потреба од тоа, и истите се бесплатни.